Во пресрет на распуштањето на собранието, опозицијата во обид за уште едно одложување на предвремените парламентарни избори, закажани за 5 јуни. На само неколку часа пред распуштањето на парламентот од СДСМ информираа дека нивните министри и заменици министри во владата задолжена за спроведување на изборите поднеле оставки од своите функции. Од СДСМ бараат оставките да бидат констатирани пред полноќ. Ваквата одлука доаѓа и покрај изјавите на лидерот на СДСМ дека тие се подготвени за избори на 5 јуни и уверувањето дека сите обврски ќе бидат завршени навреме за да се спроведат фер и демократски избори. Предизборните активности секако на сите политички партии се во финишот на својата подготовка, така и Социјалдемократскиот сојуз е во целосна подготовка за изборите за 5 јуни. Секако ние сме подготвени за 5 јуни, заради тоа што сме убедени дека промените ќе се случат согласно сите рейтинзи и целокупниот амбиент во Република Македонија. Покрај ова, како што објавија дел од медиумите, лидерот на СДСМ на синотешната средба со коалициските партнери се обидал да ја манипулира јавноста, префрлајќи ја одговорноста на институциите кои се под контрола на СДСМ. Порталот Кури, повикувајќи се на партиски извори, пишува дека Заев бил во голема паника притиснат од роковите во пресрет на изборите и издал наредба да се направат максимални обиди да се блокираат процесите. Во оваа насока и непостапувањето на државниот секретар на Државната изборна комисија кој доаѓа од редовите на СДСМ, а кој имаше обврска да провери само 5100 гласачи. Оваа обврска, иако можела да се заврши за само ден-два, секретарот, според информациите од изборната комисија, воопшто не ја ни започнал. Според информациите на Курир, нешто слично се случува во моментов и во МВР. Секторите за внатрешни работи од Битола, Струмица и Куманово го обструираат и коча внесувањето на податоци од проверките во Министерството за внатрешни работи. Проверките се завршени, но луѓето поставени од техничкиот министер Оливер Спасовски кочат и блокираат, односно не дозволуваат податоците да се внесат во табелите. Дополнително, СДСМ денеска ги активираше сите механизми за повторно одложување на изборите. Невладината цивил, инаку финансирана од фондацијата на Сорос, протестираше пред собранието барајќи оставка од владата. Како излезна алтернатива за спас од нов изборен пораз, Заев нудел соработка на радикалните албански структури околу Беса. Покрај ова, медиумите кои важат за блиски до опозицијата во мисија да креираат атмосфера која треба да помогне за да се избегнат изборите. Причина за ова се последните анкети кои ги добиле раководствата на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, а кои покажале значителна предност во полза на владеачката партија.